Штипионец и Радовишанец краделе во Струмичко. На 13. септември 2023 година во Струмица полициски службеници од секторот за внатрешни работи Струмица ги лишиле од слобода СР 21 година од Радовиш и ТЈ 18 години од Штип. Кај нив биле пронајдени предмети кои потекнуваат од кривични дела тешка кражба и кражба, извршени во септември од лица од Струмичко. Лицата биле задржани во полициската станица Струмица и за настанот бил запознаен јавен обвинител од Основното јавно обвинителство Струмица. По целосно документирање на случајот, против нив ќе бидат поднесени соодветни пријави.